Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска-Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Е, Ненад уште денеска ќе одмори, од утре ќе ни каже како е да славиш роден ден таму кај што е, а и на патирица да не овакво, да почасти нешто. Да, здраво живо, добре дојдовте во уште едно ново издание на Никој како. И овој пат, овој вторник, никој како Полина Тасева и Горан Пајак Трифуновски. И плескајте сами, пошто нема аплауз. Добри ли сте? Супер. Да? Убаво, топличко. Топличко? Да, за Ја, и да им кажеме, пошто е топло, нека си седат дома под клима и нека си гледаат Никој како. Ако може. Да, да. Што правиш, Полина? Што правиш? Добра сум, фала. Добра ли си? Што правиш вака, освен што си добра? Кога бев пред неколку месеци, веќе помина, да. Кога дојдов, си викам као вчера да било. Као вчера. Така да супер се осеќам, стварно. Одлично. Ненад ни фали, признавам. Ненад ни фали, така е. Баш ни фали, ама ете, ќе си мислиме дека мислам дека го зема одмор вака, за да не дојде на роден денот. Разбираш? Е, утре ќе дојде, ама ќе го тераме да части. Ненад, те гледаме преку камера. Ненад, ќе видиш убаво. Да. Имаш нова песна и спот се спрема, така? Да, пред неколку месеци, не знам, за сцена извадив спот. Малце се одолговлечи таа работа намерно. После Макфест, нели? Може да погледнат гледачите на YouTube каналот. Сега се спрема ново нешто и така ќе видиме како ќе испадне. Чекај, за кога ќе биде готово? Или не кажеме кога ќе биде готово? За месец се надам дека ќе биде готово. Месец ќе биде. Да. Така, пошто рече дека се летна песна, па треба да биде додека е лето. Да, во припреми е, треба да се вади музика, сите треба да вадиме музика. Така е. И по среќа, ако имаме, да остане таа песна слушана. Тоа е тоа. Така е, да. Како беше Пајак, ние све нешто имаме додавано. Да, само ти, главава твоја ли е? Главата ми е друга. Ја, тоа ви реков. Позајмена мене. Позајмена? Главата и гитарата ги позајмив. Сега за емисијава специјално. Да, специјално. Да, и фризурата. Фризурата таа, не, фризурата таа си ја имам, си ја негувам таа од дете. Вака сум роден со ваква фризура. Него не му треба надоградба. Така е. Оваа фризура му е таман погодена. Како си, Пајак? Па, види, ако почнам да кажувам како сум... Не, не, не кажувај толку. Ќе заврши емисијава, кажи го убавото од како си. Така да, еве, ќе глумиме сите дека све е супер во оваа прекрасна држава и дека и времето е убаво и дека има чист воздух. Така е. И дека имаме вода чиста за пиење и дека не е толку многу населен градов и се е мирно, лабаво, по улица кога возиме, нема нервози во сообраќајот. Тоа најмалце има. Ама тоа е најмалце. Тоа е семафорите, значи, ја морам да се негирам. Така е. Значи, морам да се негирам самиот себе. Да. Семафорите траат скоро пола сат. Нема везе. Убаво е кога се возиш низ градот. Семафорите се вака, так. Така е. Поминуваш све. Да. И никој не те нервира додека си во сообраќај. Здравството ни е прекрасно, тоа. И образованието, нема да го спомни го, те молам. Убаво. Млади деца, тука никој неќе да си оди од државата. Сите седиме тука. Не, не се враќаат сите. Па кај да се враќа? Па нема шанси, нема шанси. Не, не, преубаво е. Јас би ги поканил, еве, еден апел до сите луѓе, дојдете во Македонија, пошто нас ни тргна работа, бе, тен на убаво. Последно време е супер. Да, да, да. И сценава македонска. Гази. Јас не, толку конкуренција, толку многу. Ама добра конкуренција. Концерти еден куп, Да. ја не знам кај попрво да отидам, човече. Шо правиш? Како Па не знам, како решаваш кај да одиш? Купувам карти, на крај со ждрепка влечам кај ќе одам на концерт, На кој концерт? пошто стварно многу се. Многу се, стварно. Многу се, многу се. Да. И емисии каде да промовираш музиката. Да. Леле, ја не знам кај попрво. Ево сега ти ми се јави. Уште 20 души ми се јави. Абе, дојди, не, Ама они мене ме чуда дека ќе те викнав и сега да. Да, да. Кате одбрав. Кате одбрав. Така, да. Е, шо прави Пеперминта? Да, направивме нова песна една, сега во теков на овие сега, овој месец, правиме спот, песната се вика „Каде вака само во пижама“. Е, уште тоа само ние не сме го виделе во Ете, тоа, да, да, така. Значи, у пижама ќе биде девојката, нема да има точак. Тоа сакаш да кажеш? Нема да има точак. Ама ако. Се, да. Ама ако. Се е тоа врзано. Значи, тоа се како епизоди. Точно, точно. Да. Да, чекај да не ми избега друг муабет, ова што го кажа како увертира на почеток, но ти си печан како актер, џабе не те зимаат таму кај што не те зимаат. Ти си знаеш зошто, ама ти си печан за стендап. Не си ни свесен самиот. Ама јас, види, ја не можам, немам да постигнам тоа. Јас не, мислам, не можам ја 1000 стендапи, ја имам стендапи у Холивуд, имам у Србија, у Лјубљана. А, извини, ја тој дел не сум го, да, извини, не бев запознат. Со Ентони Јеселник заедно, мислам, работиме, да, имаме заедно создаваме. Да, да, да. Јас пишувам нешто за него, за мене, така да. Да. Јас не можам да се пожалам, Убава ништо. реалност. Леле, каква реалност. И знаеш што најмногу се радувам? Што? За тој еден прекрасен водопад што го направија на плоштадот. Да. Е, тоа е, мислам, тоа е браво за идејата. Нели? Фалеше еден водопад да има во овој главен град. Пошто, зашто иначе? И Варвар е чист, човече. Чиста? Прв пат. Сега во 2025-та Варвар е исчистен. Водата солза. Не знаеш? Замисли да е вака. Ама јас сабајле се напив од водата. Сабајле цедевита направив со таа вода. Со таа? Ау, не, И добра е? Преубава. Ништо не ти е. Абе, Ја искрено не се напив. Е, па, си пропуштила многу да ти кажам. Не поминував од таму. Значи, е, ова од Вардар е, така, знам. Да, од Вардар е, гарант. Е, па чекај да се напив. Да. Чекај ја. Ти, Кате, како си? Да, топ. Еве сега, ако не си знаела, значи, немаш кај попрво да отидеш, човече. Не, стварно. Не знаеш. Што би било кога би било? Па не знам, што би било ако не би било вака како што кажав јас? Замисли. Не, не, не. Замисли сите да си одат од државата, замисли сите да не бидат среќни овде. Не, ја не можам да замислам. Не можеш. Ама не, добро е ако можеш да станеш и еве ваква да ти е реалноста, па да си ја направиш така. Ја не знам ти што сегаш си играш со мојот мозок, ама тоа си е така. Тргна ти сега така. Тргна ти си правиш тука така си е, актерска ролја. Добро, добро, добро. Ај се вратиме на песната. Во пижами кој ќе биде? Девојкава? Па ќе видите во спотот. Да, избрана е све. Сценариото е напишано. Ќе одиме да разгледуваме локација утре баш. Добро. И почнуваме со снимање. Костимите се тука веќе, спремно е, веќе направивме, бевме гости во една од 10 милиони емисии, значи, што се вика, не, нема врска да не кажам, може не треба да кажам, затоа не кажам. Во една од емисиите, не викна, еве на Инстаграм веќе гостувавме на таа едната од милион емисии и веќе се врти како една студиска снимка, ама сега спотот кој ќе го направиме, веќе ќе почне и на MTV да го пуштаат. Да, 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 ова. Пошто таму е. Ама не ова MTV како Не, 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 кој е ова? Не, не, ова, да, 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 не тоа. Ова главно. Збориме за главното MTV. Да. Блази си ви. Music Television, мислам. Блази си ви, значи. А ќе го монтираш пак или имаш сега тим, више не си монтажер? Не, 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 какво монтажер? Ја никогаш не сум ни бил, извини, Кате. Извини, извини. Добро. Само си? Јас сега, еве, ако веќе треба во секоја емисија да повторувам, значи јас сега работам веќе неколку долги години како режисер во една од нашите многубројни телевизии. Магистрирав на режија, значи после глумата магистрирав режија и сега работам како режисер. Како режисер, да. Добро. А нема да го монтираш твојот спот? Не, не, не. Тоа веќе не пипам. Тоа веќе не ми е мое. Така? Ама ќе го режираш спотов? Се разбира, да. Да. Актерствово ти недостасува или шо ќе ти е кога имаш многу работа? Нема време. Нема време. Тоа сакам да те прашам, немаш време, така? Немам време, не. Јас не знам, мислам да оставам дека имаат и другите да работат нешто, не знам. Така, не може сега се ти. Во сите реклами ме зимаат, човек, во сите филми. А баш те видов вчера во таа реклама, ти си, така? Да, бе, да, знам, знам, знам. Тоа е. Ќе го извадиме ова како стендап, ќе си го пуштиш ти на YouTube сега ова. Ајде, значи ова ништо не го ставаме во емисијата, а? Ме намести да зборам глупости. Не, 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 све ова аудио емисија. Така е, да. Добро, ајде сега ќе пееме? Ајде. Кој прв? Полина, сакаш? Или сакаш ти? Ајде, кој, нема проблем. Лискаме музички, лискаме музички. Ајде, ајде, може јас. Полина има предност, пошто Ајде. Ако. Микрофонот е ваш. Чекај, вака, ова да не смета. Водата вардарска ставија се. Вардарска ставија таму. Да не ја бутнеме, нема смисла. Која прва се? Сега ќе видиме. Како беше? Од, само заборив, АА беше? Ге, ге. Добро, добро. Што се случи? Ништо, ништо. Свири си, уживај си, па ти са, нели? Во епизодава сме сите заедно. I love you, but I gotta stay true. My mind was got me on my knees. what you do, but you do it well. I'm under your spell. You got me begging you for mercy. Oh, why won't you release me? You got me begging you for mercy. Why won't you release me? I said you better release me. Now you think that I А, може уште една строфа, да. Ајде, ја реков да нема време. Ајде. Now you think that I will be something on the side, but you got to understand, I need a man who can take my hand. Yes, I do. I don't know what this is, but you got me good, just like I knew you would. I don't know what you do, but you do it well. I'm under your spell. You got me begging you for mercy. Why won't you release me? You got me begging you for mercy. Why won't you release me? I said you better release me. I said you better release me. Тоа беше Mercy. Ете, во една од Малку се подраспеавме. илјадниците емисии ја испеавме и оваа. И тоа е, да. Да, ајде, Супер. пред да почнеме да потсетиме на некои од твоите хитови, Пеперминт. Добро, добро. Некое прашанце, може вака, од овие вакви. Може. Еве вака, ова ви падна. Имате ли свое мото? О, да. Ја прв ќе одговорам. Ајде, бе. Не давам тука, Добро, да ми се кажи, меша. кое е мотово сега? Само не ме смеј многу, ајде, Не, не, не се смеам. Не, не, сега најсериозно. Сега е сериозно. Еве, нема да се смеам. Добро. Не си више у стендап. Единствено нешто што ме одржува мене сите овие години во животот, како мото и како, не знам, единствена филозофија некаква животна, е многу едноставно, со еден збор, љубов. Љубов, дали е тоа љубов кон тоа што го правам, дали е тоа љубов спрема дрвата, птиците, спрема некој човек, спрема се. Љубовта е тоа што ме одржува. Значи да ги сакаме и тие што не треба да ги сакаме. Движечка сила. Да ги сакаме и непријателите. Успеваш и тоа да го направиш? Да, да, искрено, да. Пробувам да ги разберам сите, пробувам да. Велат дека непријателите секогаш треба блиску до тебе да ти се, пошто пријателиве и да се далеку, Ама сега веќе, знаеш што ме плаши, што сега веќе многу е тенка границата меѓу доброто и лошото. Веќе нема како што имаше порано филмови, борбата на доброто и злото, него веќе негативците се, онака, Да. позитивни ликови. Да, позитивни. И се по-кул и поинтересни отколку отколку позитивните ликови. Да, така да, тоа е тоа што ме плаши. Мислам дека треба да се направи пак, да се вратиме на она старото кога се знаеше што е добро, што е лошо. Да. Нели, како приказните на, не знам, во Црвенка, па во Пепелашка, се знае кој е лошиот, кој е добриот. Сега веќе се е измешано. Да. И матно е. И Само те насмеам, вика, знаеш ли кој е, зошто Црвенка па така завршува? Крива е мајка ѝ. Кај се пушта дете само у шума? Така е. Да, па затоа и викам и ја, каде вака само у пижами. Да, стварно, каде вака само у пижами. Полина, кој е твое мото? Супер. Се надоврзав баш на Пајак, освен љубовта, не знам, за мене вистинските вредности се најважни. Да бидеме свесни, да бидеме упорни и да ги правиме работите со ум и со размислување. Да не одиме некако така слепо низ нештото. Да се размисли пред се за нешто да се направи. Супер, добро. Која е особината која не ви се допаѓа кај другите? Себичност. Не љубов. Себичност. Себичност, така е. Себичноста. Да. Да не се мисли за тој другиот, него јас само да завршам работа, другите нека умрат. Сакаш да ми кажеш дека не си себичен? Искрено, најискрено. Искрено не сум. Еве, добро, еве, на пример, ти понудат работа некоја, нели? Нека биде и како режисер. Еве, ова ново што ти е како. И сега што? Да згазам некој друг за ја да дојдам? Не, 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 не. Ако не можеш, Така, ти. Добро. Би викнал некој свој пријател, некој на кој што му веруваш, барем би го предложил, нели, на твое место да дојде некој кој што кажал уште на 30 луѓе. Да, барем да пробаат, така, ако ти изберат тебе, а ти еве не си во можност. Еве тогаш не можеш. Во датумите кои што се, ти не можеш. Дефинитивно, не ќам да, мислам, не глумам сега тука на емисија, луѓето што ме познаваат, ме познаваат дека сум таков. Да. Така треба да бидеме сите. Би требало, ама во последно време многу вредности се изгубени. И тоа е тоа што најмногу. И сега ќе ти рече некој, ама будала си, па ќе можеш, од сабајле ќе работиш другово, а попладне ќе работиш затоа што тоа се исплати. Ама знаеш што, па некои работи не се купуваат со пари. Тука тоа е нештото што го забораваме. Знаеш, не треба да останеме доследни на тие работи кои што се побитни отколку парите. Значи, на крај не е ни битно дали јас ќе ја добијам таа работа или некој друг или трет. Па сега, ако било судено, ќе ја добијам јас, ако не, ќе ја добие некој друг. Не треба да убијам некого за јас да дојам на негово место. Да, баш така. Јас за тоа би се надоврзала, се у свое време и се со своја заслуга. Бар јас така некако ги гледам работите. За нешто да постигнам, треба да го заслужам тоа. А тоа се прави, нели, со работа, со труд, со вложување во тоа, со Да. Ама со негазање преку луѓе. Не, во секој случај не. Така и твоето никој не може да ти го земе. Па не, затоа што сите сме Ако не било денеска, ќе биде утре. Среќа, да. Така. Мислам дека треба така повеќе да размислуваме малце по нормално за себе треба да се размислува, не викам не, но не злобно да се размислува, со зла намера. Мене тоа ми смета кај луѓето кога се зли, кога прават некои дела што не се добри да ги направат. Себичност исто така, точно. Манипулативност исто така ми смета. Да. Да се трудиме да не ги практикуваме тие работи во животот. Кога и каде сте биле најсреќни? Во мајчината утро. Е, кај се сеќаваш бе, пајача? Сеќавам. Е, како се сеќаваш? Кога ми извадија тие ни доктори. Добро, ти викаш, враќајте ме, враќај внатре, најубаво ми беше. Супер ми беше. Да, да, да. Тогаш најсреќен. Да, да, да. После тоа више све депресија. Е, како да не, сега од љубов, не тргна со љубов, извини, не прифаќам ова одговор. Да. Добро. Кога си била најсреќна? Кога сум била најсреќна, можеби кога бев мала на балет одев и првата представа кога ми беше на голема сцена од драмски театар. Имав главна улога, Венди ја играв. Многу бев среќна тогаш затоа што имав некоја си улога во животот што сум ја остварила. Ето така, тоа ми текна се во моментот. Супер. И други работи нормално. Добро, каков талент би сакале да имате, а немате? Докторка да бидам. Стварно сакаш докторка би била? Па да, во супер здравство. Да ме бивало за тоа, зашто сакам да помагам некогаш, така имам. Аха, имаш потреба. Имам потреба, да. Добро. Пајаче? Јас, најискрено, пред да станам ова што станав сега, другата опција беше да бидам свештено лице. Ај, не, зи. Најискрено, сега, ако ме прашуваш, ти кажам. Најискрено? Да, да. И како од свештено лице отиде кај актерima, тоа баш и не ми е јасно. Ај, објасни. Така ме однесе животот. Иначе, кога бев дете, викав, јас ќе бидам поп. Боже, паја. Интересно. Да, стварно. Ма никогаш не е доцна или доцна? Па не знам, сега веќе сум влегол негде, можда не знам. Не, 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 ме однесе животот на друго место сега веќе. Сега веќе е друго. Да, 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 да. Добро. Ево, не сум го знаела. Еве, да, добро. За тебе ги чуваме. Опра. За тебе опра. Е, вика, доколку сретнете џин, кои би биле вашите три желби? Џин? Да. Џин тоник. Џин тоник. Да, една, џин тоник. Кажи. Ајде. Џин, златна рипка, како сакате. Некој од тие што исполнуваа желбички. Не знам дека џинот исполнува желби. Така вика прашање, ама не знам. Да ме качи на рамо, не знам, да видам како е да се биде на негово место. Да поодиме, да прошетаме, не? Добро. Да пијам џин тоник. Да видиш како исполнува желби. Да. Добро, тоа е една желба, другите две? Друго да ме врати у таа доба кога постоеле џиновите, да видам како живееле. Аха, добро, и трето? И трета. Да те врати дома после. После. Да ме врати дома, зашто нема да ми се допадне таму. Ај, нека биде тоа третата. Ајде, нека. Не сум многу захтевна. Смисли, пајаче, шо? Ја, да, да бидам куче и да бидам невидливо куче. Е, што ќе правиш како невидливо куче? Кога ќе лаеш, нема да те слушаат. Да. Не, ќе ме слушаат, ама нема да ме гледаат. Да знаат од кај лаеш. Добро, и што ќе правиш како невидливо куче, баш сакам да знам. Ете, тоа сакам, невидливо куче да бидам. Па тоа е една желба. Не, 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 ама не, не, не. Една, треба да бидеш куче, треба да бидеш после невидлив. После од кучето невидлив. И после да не бидам куче. Да ме врати кај што пред да посакам желба. Значи, со враќање сме на третите желби, обавезно. Е, вака сега, вика, која е најлудата работа што ви се случила во јавен превоз? Се сеќавате на некоја таква зезната ситуација? Одамна било или? Луда работа. Луда. Нема? Во автобус, што се беше? Не. Па не, секое возење во јавен превоз е стрес и стрес сам по себе. Да, да, сам по себе. Да. Само да го чекаш автобусот е стрес. Е стрес. А не па да влезеш внатре. Да. А кога гужва е најинтересно. Е, тогаш. Тогаш е прекрасно. Подобро боца со кислород да носиш со себе. Сега па летово. Да. У приватен никако. Ама реклама им направивме, добро. Да, да. Па ја, че ти си на ред, шо ќе ни пееш? Ајде, ќе ви испеам две песни од мене. Ајде. Пошто така сакаш? Да, да. Пошто така сакам? Ајде. Ајде. Ама сега, извинете, сега ќе морам мастиката да ја оставам. Ти реков, ево, повелете. Ова ливче специјално за Да, па специјално беше тука, мастика ливче. Ти реков, ајде. Си реков, некако морам со тебе да се сретнам, па макар и на улица, на пешачки премин, и онака семафорите траат скоро пола сат, таман ќе елаборирам на темата колку ми се свиѓа звукот на твоите патики кога газат по земја, како да сум сам на месечината, како да сум невидлив. Од твојот мирис на ментол бомбона правам неконтролирани фаци, несмасно одам во погрешна насока и се сопнувам од тебе. Ама ако, кога се работи за тебе, ама ако не е проблем за тебе, ама ако можда не си право, ама ако, ама ако спиеш во мојата мајца, во мојот кревет, расфрлани чувства, извадена од контекст, твојата шминка, не личиш на ништо, ама мене си ми супер, со поглед на ѕидот демек, случајно пуштам телевизија на VH1, некоја добра песна, што јас ја мразам, ти многу ја сакаш, нема место за компромис. Ама ако, кога се работи за тебе, ама ако не е проблем за тебе, ама ако. Доста. Ама ако. Е, ако да, добро. Доста е, доста. Доста. Да. Ама ако си направи, не знам, супер песна. Па има 12 години помина. Не, ама не си заборавила. Па не. Ја мислам дека и сега да. Па, не, супер. Е, баш оваа песна збори за тоа, збори за простување, збори за незлопамтивост. Точно. Збори за тоа дека и каква да е ситуацијата, ќе ти простам. Да, да, да. Ама ако, окей, те сакам и простувам. Влегување во туѓите чевли, едноставно, да, окей, те разбирам за се, што и да е. Така е. Супер. Така да. Тешко се разбирам, искрено. Па еве, ја ве разбирам, да ви кажам. Сите ги разбирам, целата екипа тука што ја разбираш? Да, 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 ве разбирам. Со сите овие? Скроз, скроз ве разбирам. Зашто сме тука, зашто не сме надвор, ве разбирам. Да, да. Што стварно ќе изгори. Да, стварно не е фер така да сме надвор. Зашто ја пиеме оваа прекрасна вардарска вода, ве разбирам. Да. Ако. Ако. Така е. На здравје. На здравје. За вардарска вода. Замисли се устварат овие работи? Не, не, јас ти реков, ти сакаш да си играш со мене, јас ти, ја, тоа се отстварено. Дај Боже да останат вака и горе. Не да се оствари, дај Боже да остане вака. Да, да, да. Да, да. Дај Боже да не се смени ништо. Никада не се смени. Вика, која е најчудната фризура која некогаш сте ја имала? Ауф. Ме направија еднаш ка мене како твојата фризура, ама не волку, мислам, поголема беше. И? На кабарето нема врска, бевме нешто, славевме роден ден од кабарето. И? И фризерката ми сугерираше да пробам таа ладна, како се вика? Да. Тина Тарнер фризура. Тина Тарнер фризура. И? И така, ми се смеја некако сите. А ти дали се бендиса? Врни ги, па, ти сите. Онака. Онака, искрено. Не, онака. Баш, не. Ама баш. Ако. Ама беше за мене чудно тој момент, затоа што имам права, нели, коса, Да. кога се погледнав така. Таква. Така, нели, Тина да. Тарнер. Да, така. Аха. Добро. Дека подобро е да не ја правам друг пат, ете, тоа беше Ама на крај. еве, сите ги разбира. Јас те Разбири ги. разбирам. Добро, сега Ти вреди да се требало проба нешто, зашто па да не излезеш Точно. од Значи, ако таа не си ја комфортна зона. направила таа фризура, немало, сега Немаше да пак ќе знам. требало да си ја направиш. Да, така. Така да убаво е да што поминало тоа. Да. Твојата која е најчудна фризура? Јас бев бланширан еднаш. Се сеќавам. Да. Да. Бела косата ми беше. Да. И Добро, уште че ми многу. уште имаш, супер си. Да, Чим да. остана коса, добро. Остана коса, да. Ај, ама тоа беше болно и то тогаш реков. Како болно? Болно беше, мислам ми се спржи главата со тој бланш. Да, бе, тоа И плюс јако е. излегов жут како да не речам кој. Да, ама после тоа нели се става тој некој прелист. Да, Па се ехотон за да биде Е, така сива, да, да ама биде џабе сива. ништо не ми беше, жолта ми беше. А тебе косата. жолто-бела ти беше. Жолта беше. Нема ни бело тоа, жолто. Жолта, тоа. Ај, уште едно прашање, пак играме Кој сум јас. Кога би можеле вика да го смените крајот на некој филм, кој би бил тој? Волкот да изеде, не, Црвенка па да го изеде волкот. Е, ајде сега. Да, да. Мајка ја да ја пуштеше пак во шумата, ако нема врска, отишла во шумата. Нека отишла, Ама она да му направеше замка она нека. да го изедеше волкот, да го направеше Да го месни мези, нарезак. да го мези, да го мези. Да, да, да. Например. Например, добро, Полина, ти на доброзочна приказна или имаш нов филм? Нов филм, да. Некој омилен филм кој што сакаш да е со смената, со сменет крај. Крајот не ми се допаѓа, како вика. Леле, Кате, не ми текнува Не на ти некој текнува? филм во моментов сега, Добро, што готово. серiju последно гледам, некој уште не сум ги Ајде. догледала, ама Готово, ако треба добро. ќе го смениме крајот. Ако. Нема проблем. Ама ако, Ќе си го викнам ако. режисерот, ќе вака, Така е. ќе завршиме работа. Вака сега, Полина треба да смисли кој сум јас за, ќе ми исклучите, колеги, само за да не Добро, кај гледаме. треба да го напишам? Еве тука. Ова да го вака. оставам ли? Ова остави, тука остави го на масичка. Ајде. Е, тоа си го. Ајде. Ете. Овде вака. Можеш ли? Да. Ото, готово. Готово. Повелете. Пишуваш на ова, вака, пошто нели вака Аха, треба добро, наочарите добро, да ги готово. стави. Па ја ќе повели и тебе. Тоа. За Полина пишуваш? Готово, Мислам да. дека пишува тоа, мислам дека Пишува. вистинските ви ги дадов. Ајде. Некој од тука, може би од А, тука или странство Наш. или не знам, ама да е позната личност што ја знаат и гледачите, нели? Ајде, Сега да не може. биде некој што го знаете само вие. Не, Така? не, не. За да биде Еве интересно една за многу гледање. позната личност. Добро. И сега прашувате за себе самиот, нели, за она што ти е на глава. Напишано, другиот одговара со да видиме. и не. Кој ќе ти стои на глава? Да. Кога се работи за тебе, Ама ако. Чекај само, Ајде, само така. еве за не знам. Ете. Не гледај. Не гледам, не, ништо Не не гледам. гледај. Океј. Те собра? Супер. Најс. Чекај да те. Аха, добро. Готово. А дали Свртете сум се од еден кон Македонија? Апсолутно не. Зошто? Не можеш да бидеш и да сакаш ова Добро, дали прекрасна сум земја. жена? Да. Дали сум глумица? Не. Дали сум пејачка? Да. Пејачка, добро. Дали сум Тина Тарнер? Не. Дали сум жива пејачка? Ако ти кажам ова, после лесно ќе ти биде све. Е, па кажи и са. Не си. Е, па лесно, па Витни Хјустон, не знам. Не си. Не. Сега да ги погаѓам треба. Да, треба. Нешто Е, сега, Добро, да. дали е соул пејачка, не знам. Многу позната пејачка. Па да. Многу позната. Да. Многу позната. Да. Црнкиња? Не. Не. Подобро од црнкиња. Подобро пее од Подобро. црнкиња. О, добро, чекај сега. Зашто во оваа емисија секогаш блокада се има на главата? Ем ти стои на глава и се блокираш. Добро, позната пејачка, не е црнкиња. Од Америка? Па, Или не ме менува? да, веројатно негде натаму. Еми Вајнхаус. Така е! Браво! Само треба вака да направам. Да, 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 може. Супер. Ајде сега, ова второво не знам како ќе се погоди. Ајде. Прашувај. Машко ли сум? Машко, да. Морав сега. Дедо сум или? Не, не, не. Актер? Не. Музичар? Не. Политичар? Не. Кувар? Сори. Не. Рудар? Не. Е, уште апотекар и толку си. Телевизиски Да. Да. водител? Да. Џими. Не? Праша од кај е? Од кај е? Од кај е? Ти кажи ми, јас ќе ти кажам да или не. Да, од тука Да, е? Да, од тука. А, жив е, рече, а? Да, жив, да, жив. Да. И машко. Жив и здрав. Да не му беше роден ден сега, да не му е роден ден. Да, денеска му е роден ден. Денес му е роден. Е, па ете, нека му е среќен роден ден. И кој си? Каква славна личност. Ненад. Ненад си, така е. Ненад. Тоа дека ни фали сега, морам да го напишам, така ми дојде моментот. Да е здрав и жив. Ама ако. Да. Ете така. Жив, да. Супер. Ајде пееме пак. Ајде, чекај. Ај, написот оваа вода во Вардар. Вардар, да, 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 сега си. На слабо пиеш некако. Ќе се напијам, знаеш, ептен да не претерам. Зашто е многу здрава, витамини. Па да, да не претераш. Минерали. Еј, чекај малце сега. Кажи што? Само ова малце да го наместам. Што исте? Направи нешто? Го наместив, добро. Мислам дека е окей. Сега јас треба, а не, извини. Сакаш ти па да пееш, па или јас? Ти, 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 ти. Ајде, рековме една македонска песна ќе спееме. Смени си го микрофонот. А, да. Точно така. Можеш? Јас се извинувам, заборавам. Готово. А ја малце ми се измести ова тука. Дали е си во ред? Горе. Топ си е. Топ, топ е. Све е окей. Добро. Македонска песна. Да. Сите ја знаат, знам. Сите мои слики што ги чувам, што ги редам и подредувам, само една не ми дава мира, од глава не излегува. Еден човек и една жена само, месец млад и блага светлина. Еден за друг знаат што им треба и место нив ветрот зборува. О, песно моја, блеснуваш во мене, остави да ме најде тој по тебе. Песно моја, збеснуваш во мене, сѐ уште дише, дише тој во тебе. О, сите мои слики што ги чувам, сите мои исеќавања, тажни океани пловат по нив, да не потонат, о, не, не можа. О, звездо моја, блеснуваш во мене, остави да ме најде тој по тебе. Песно моја, блеснуваш за мене, сѐ уште дише, дише тој по тебе. Ти реков ќе го знам тоа. Звездо моја, желбо моја, ти си сила каква нема, ти си сила што ме тера, Божи глас да чујам во себе што ме крева, вечна љубов јас да барам, вечна љубов со него да најдам. Немој, Ката, да. Браво! И сега само продолжи. Ајде, продолжам. Да, со твојата. Оваа песна прв пат у живот ја отсвирам. Е, како да не? Да, да, прв пат, прв пат. Никој да нема слушнато, нова е. Сериозна си така? Девојката за тучокот ќе не ти дара. Од тебе морници не лазат само ако се свртиш кога поминуваш со точакот. Од сите девојки на светот, само ти ме инспирираш, зашто изгледаш опасно со точакот. И значи стварно ми е супер кога тебе ќе те видам како возиш опасно со точакот. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. И пробувам да те стигнам, а пробувам, значи, и пробувам да те Само, ние така пееме, добро. Да пробувам да те на, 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 на. За тебе имам само траги од гумите на точакот. Иако затварам очи, упорно тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Ма браво! Ете, реков ново дека ќе отсвири. Ново, оваа не си ја вежбал. Оваа никогаш не си ја свирал. Јас никогаш. Никогаш. Супер. Да. Е, сега е време за што, пајаче? За тостови. Реклами. Со шунка. Со шунка. Ете сме спремни. Види како убаво ви стојат, гледај. Драги гледачи, гледај до кај. Во тон сме со боите, Кате. Ама не, ова не е прв пат, не си гледал. Значи, играат сите. Да знаеш, само не сте. Претходно, не, да, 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 знаеш дека се вака ќе биде супер. Така е, да. Еве сега на позиции, молам. Еден чекор напред. Со кош на глава. Кој ли ќе победи? Значи, смеете да кажувате понапред, кликни, вака, така, ајде. Може да почнеме? Може да почне, ти си прва. Може да почнеме, почни, ти си прва. Ајде. Ја. Важи. Гледа, ама те разбира. Ама те разбира. Значи, како да ти кажам, балетот е порано. Ништо нема. Пајачето те разбира и овој пат. Браво! Добро, едно. Седи така. Браво! Како сакаш. Ја боле да ги оставам доле. Ајде да пробаме. Ајде. Што да направи? Вака да стои кај што е? Стои вака. Така, не, не така подолу. Е, гледаш, и онака ништо нема да помогне. Е. Не, бе. Ај, едно, едно. Абе, Абе, па земи едно жито. Не, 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 не. Чекај, дај. Не, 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 стави си го сама. Да, да. Ете. Ете, 2-1. Браво, браво. Е, си изнервира готово. Не, не. Не, супер, А, да, да. Како си поминавме? Многу убаво. А? Многу Топ? убаво беше. Одлично. Супер. Прекрасно. Пак да не викнеш. Да, ќе дојдете пак. Зашто да Супер, не? ве викам пак, готово. Дај ова сега. Има многу емисии, не знам дали ќе постигнеме. Е, да, тоа сакам да го прашам, само пајак не знам. Јас сега од овде идам на други три емисии. Една по друга. Да, да, сите се маратон. Слушај, ама се сеќаваш ли сега на оваа последнава нешто текстот вака, а капелата не знам? А, не, не, не. Не? Не. Не, Не се открива тоа. Да, не кажувам ништо додека не си излезе Освен дека ќе има, какви ќе бидат пижамите на девојката? Режисеру. Црвени. Не, бели. Бели? Со црвено нешто. Светни да не се. Не кажувам, не кажувам. Не. Не, не, порано изненадувањето нека си остане Добро. за крај. Да. За, мислам, за За кога ќе биде. А кога ќе биде? Кога ќе биде спотот? Спотот се надевам дека ќе биде до крајот на месецот. До крајот на месецот? Ама ако не, најмногу другиот месец. Аха. Тука негде сме, изгледа, ќе се погодиме. Да, да, да. Ќе може да имаме две нови премиери. Вака иде, можам да ги кажам првите два стиха. Ајде, два. Каде вака сама си тргнала и баш ли сега најдов да те сретна? Еј. Толку. А она у пижами, веќе замислам, готово. Другари, фала. И што? Фала на тебе. Многу повеќе на telma.com.mk, а ако сакате да се смеете повторно и утре, 17 часот и 35 минути, група Фидбек на гости. Овој пат на во Никој како со Ненад и Ката, како што си е во. Чао, чао, поздрав. Чао, чао.